Припадниците на армијата вработени во гарнизонот Тетово достојно одадоа почит кон ликот и делото на загинатите, а командантот на гарнизонот Тетово, подполковникот Изеир Ејупи, одржа пригоден говор. Денес сме собрани на ова место, покрај спомен плочата во нашата касарна, да одадеме почит на шесте припадници од гарнизонот Тетово, кои херојски ги положија животите за одбрана на својата татковина за време на конфликтот во 2001 година. Исак, Николче, Пеце, Влатко, Благоје, Блашко. Стоиме пред споменот за вашата пожртвуваност, тажни, но благодарни за покажаната храброст и хероизам кои беа пример за сите нас во критичните моменти. Вие покажавте што значи да се биде патриоти како треба, со целото свое битие да се сака сопствената татковина. Вашите семејства треба да се гордеат со вас, како што сме горди ние припадниците на армијата, што ве имавме за наши соборци, истакна Ејупи. Делегацијата од Командата за операции предводена од командант генерал мајор Павле Арсовски, делегација од Командата на Првата пешадиска бригада, делегација од Командата на гарнизон Тетово, делегација од Сојузот на борци Тетово, делегација од Одборот на бранители Тетово, положија свежо цвеќе пред спомен обележјето во касарната Кузман Јосифовски Питу.